За вашиот новинар зборуваме. Имаше камера там? Од утре... Видите дека не се случил нападот воопшто? Не, добро. Вашиот колега добро знае што се случило, разговараше со мене, после кажа нешто сосема друго на телевизија, ама од утре ќе се бавиме со тоа. Инаку напад врз било кого, било каде, е предмет на осуда, како ви кажам. Дали ќе пратите апел до вашите поддржувачи повеќе да не ги напаѓаме? Повеќе пати. Од првиот ден, ако ги следите нашите настапи, знаете за нашите апели. Немојте сега вакво да... Стотина новинари секој ден и никој нема проблем. Ете, освен од време на време некој за жал.